Добро вечер од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Ведран Андоновски. Исландскиот вулкански чади натаму го парализира авионскиот сообраќај и бизнисите во Европа и пошироко. Најмалку 7 загинати во земјотрес во Авганистан, годишнина од бомбашкиот напад во Оклахома Сити, а рекорден број на американци не веруваат на владата според најново истражување. Ова се само дел од вестите со кои ја започнуваме емисијата. Джовани Бисињани, првиот човек на Меѓународното здружение за авионски транспорт, ги повика европските влади да го отворат воздушниот простор, затворен поради облакот од чад што се раширен из Европа по ерупцијата на вулкан во Исланд минатата недела. Бисињани тврди дека глобалните последици по економијата се поголеми од терористичките напади врз САД 11 септември 2001. Европските министри за транспорт понеделникот разгледуваа кога да дадат зелено светло за летовите. Според официјални лица, понеделникот требаше да бидат активирани 30% од сообраќајот. НАТО пак соопшти дека американски борбени авиони претрпеле штета на моторите од чадот додека летале во европскиот воздушен простор. Најмалку 7 лица загинале, а 30 биле повредени во земјотрес од 5,3 степени понеделникот наутро во централен и северен Авганистан. Американското геолошко здружение соопшти дека епицентарот бил на 190 на километри северозападно од Кабул. Оклахома Сити одбележува 15 годишнина од бомбашкиот напад врз зграда на федералната влада, најсмртоносниот домашен терористички напад во САД. Преживеани, роднини и пријатели на 168 загинати присуствуваа на церемонијата. Тимоти Меквеј, кој беше осуден и погубен за нападот, тврдеше дека тоа е протест против преголемите надлежности на федералната влада. Независниот истражувачки центар Пју наведува дека рекорден број американци не се задоволни од владата. Анкета на центарот утврдила дека само 2 на 10 анкетирани американци имаат доверба во федералните власти, најнизок процент во последните 50 години истражување. Само 1/4 од над 5000 испитаници во март и април одговориле дека имаат позитивен став за американскиот конгрес, а само 40% сметаат дека председателот Обама добро си ја врши работата. Одбележувањето на денот на планетата Земја во САД започна со подигање на еколошка населба на градското шеталиште во центарот на Вашингтон. На почетокот на Зелената недела, исполнета со акции што го вртат вниманието на заштитата на животната средина, доброволците се погрижија и за зеленилото крај националните споменици во американскиот главен град. Just be careful. Again, I strongly say safety first. Дона Локс Луис од службата за одржување на националното шеталиште и спомениците им дава совети на доброволците кои се подготвуваат да фрлат ѓубриво околу споменикот на Франклин Делано Рузвелт. Други собираат лисја и чистат коров. Врајд Сигмунд е мошне зафатен како агент со недвижнини, но тоа не го спречило да помогне за денот на планетата Земја. Сите треба да придонесеме да се обнови природната средина. Спомениците пак, кои се меѓу најрепрезентативните за нашата земја, треба да изгледаат најубаво. На националното шеталиште во Вашингтон глобуси што ги отсликуваат предизвиците по животната средина ги поврзуваат патеките. Компании, амбасади, владини агенции и активисти подигнаа шатори за промоција на продукти и програми. Некои, како напојување, користат енергија од ветрот и сонцето. Научничката Рут Нетинг од НАСА направила слагалка од сателитски слики од Земјата. Ова е наша планета и треба да се грижиме за неа. Децата покажуваат интерес. Се надеваме дека ќе учат и ќе се грижат за неа. Председателката на мрежата Ден на Земјата, Кетлин Роџерс, со апел. Ставете еколошки светилки во домот, расчистете ја средината во која живеете, подигнете училишна градина. Има толку многу начини на кои може да се ангажирате во полза на нашиот заеднички дом. Кулминацијата на активностите ќе биде собир и концерт на 25 април со барање до Конгресот да усвои легислатива за отворање еколошки работни места и намалување на загадувањето. Фондацијата Gentle Barn од Калифорнија, помагајќи им на животните, им помага и на луѓето. Организацијата згрижува малтретирани и запоставени животни и ги здружува со проблематични тинејџери и возрастни лица со посебни потреби, како дел од терапијата на овие лица. Или Лакс од секогаш сакала животни. Таа ја основала фондацијата Gentle Barn пред една деценија. Организацијата им дала дом на повеќе од 14 видови на животни, спасени од злоставување и негрижа.
По рехабилитирањето на животните, организацијата ги користи како терапија за тинејџери со проблематична историја и лица со хендикеп. And I've been here for a while. Ана Гербах е една од хендикепираните лица кои доаѓаат во просториите на Gentle Barn еднаш неделно, како дел од неформалната 10-месечна терапевтска програма. Грижата за животни се вели дека им помага на луѓето како неа да се справат со предизвиците пред кои самите се исправени. Често пати животните минуваат месеци на специјална грижа пред да можат да работат со луѓето. Ова не е место само за галење на животните, се работи за деца кои минале низ злоставување, негрижа, кои не биле разбрани и кога ќе се соочат со животно со иста приказна, тоа е елементот што им помага во заздравување. Реакцијата на детето е: не сум сам, има и друг која дели мојата приказна. Ако ова животно може да го надмине искуството и да се чувствува безбедно, можам и јас. Лакс вели дека волонтерите, меѓу другото, помагаат и јавноста да биде едуцирана за злоставувани животни. Пензионерката Дженет Бехт овде работи од април. And I didn't even know where it was. It's 4 miles from my house. Не знаев за организацијата, иако е на само 4 милји од мојата куќа. Никогаш нема видено вакво нешто. Се влюбив во коњите. Порано се плашев од нив. Сега ги сакам. Организацијата обстанува благодарение на донации, но успехот е голем и задоволството на сите инволвирани е толкаво што Ели Лакс се надева дека ќе се прошири низ цела Америка, зашто, како што вели, секој што сака да има интеракција со животно во процесот на заздравување од трауми нанесени во животот, треба да има можност за тоа. Утре во News Flash, истражување. Многу американци нема доверба во здравствената заштита. Ова беа вестите за денеска. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Ведран Андоновски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете ја нашата интернет страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер.